Како важен чинител во обштеството, беше постојан коректив на сите власти од осамостојувањето на државата до ден денес. И страшна е помислата во кој би одела државата доколку овој нејзин столб биде ослабнат или загрозен. Граѓанскиот сектор во Македонија го создадоа граѓаните како резултат на одлуката од 91 година за независна, плурална, демократска Македонија. Граѓанските невладините организации се создаваа и растеа заедно со сите успеси и падови во ова наше заедничко општество. Воделка во нивното делување беше токму одбраната на правата и интересите на различни индивидуи, групи и заедници. Како резултат на овој искрен граѓански ангажман, многу работи беа сменети во корист на граѓаните, а многу лоши политики беа спречени или ублажени.